Добра основа со голема празнина и култура која се гради. Таква е моменталната состојба на стрип културата во Македонија. Давор Растаман е претседател на Здружението Мак Стрипови, кое неколку години активно се обидува да го популаризира стрипот кај нас. Го издаваат магазинот Синдром, финансиски тешко, но со големо задоволство. Синдром досега излезе во пет броја и покажа дека кај нас има нова генерација стрип автори и читачи, вели уредникот. Полека, полека си доаѓаат работите, иако малце според нас е поспор ритмот отколку што би сакале. Убавото за Синдром е што во првиве пет броја се представени преку 40 автори, што е сепак добра цифра да се покаже колку се работи кај нас на тоа поле. Ја сум многу среќен што тие 40 на автори, возраста е многу различна. Имаме и промовирано млади деца од 15 години и млади деца од 50 години. Викам млади деца зашто сите што се бават со стрипот дефинитивно се деца останати во еден мал дел од срцево и нема тоа да се смени кај стрипаџиите. Синдром е каталог на македонската стрип сцена, единствениот производ која промовира работата на стрип мајсторите кај нас, затоа и се чита. Битно е Синдром што го држи ритмот од 3 месеци, а тоа е битно за младиве да се навикнат да цртаат на рокови, да се навикнат дека не е само забава, дека многу од мојава возраст на автори веќе и својата живеачка ја вадат од стрип или од цртање, пошто кај нас од стрип тешко да се, ама од слични професии кои што имаат допирна точка со стрипот, дали анимација, маркетинг агенции и слично. Со се што ќе ти дојде при рака. Е, така се црта еден стрип. Ова е дефиницијата која важи за точна меѓу авторите. Здравко Таламар црта стрипови веќе 20 години. Богато е неговото творештво. Десетина, 15, а необјавени осум. А тие се по 35 страници, така да има. Тоа е. Да, ама не се толку добри колку што вака звучи, 35 страници. Многу љубов и уште повеќе работа. Тоа е единственото потребно за да станете стрип цртач, од искуство тврди Здравко. И самиот е дипломиран машински инженер, но и одличен стрип мајстор, а едното со другото реално нема голема поврзаност. Може ли секој да стане стрип цртач? По мене, да. По многу луѓе не, али по мене, да. У глобала стрипот бара најмногу од се, бара работа и бара посветеност, и бара љубов. Талентот е пресуден за одредени работи, ма не е пресуден за стрип. Затоа што има луѓе кои што едноставно, на пример, не цртале, не знам, акварели на 3 години да се продаваат за милионски суми и нешто слично, не правеле вајарски дела и не знам шо, па еве пак добро цртаат стрипови сега на пример 30, 40 години. Мак Стрипови работи и на единствениот специјализиран стрип форум кај нас, Мак Стрип. Почнале со пет членови, стигнале до околу 300 активни. Тоа е навистина успех, а стрипот дефинитивно е нешто посебно. Стрипот има посебна магија. И баш денеска разговаравме со луѓе, не е наследно. Ако таткото читал стрип, не значи дека и синот ќе чита, иако и се случуваат и така. Така да, ако те чепне таа магија некаде или некако, да откриеш сам или да ти ја попретстави, и ако те фати, нема бегање. Така да ја сум и како сценариста и како уредник, но и како стрип колекционер. Значи, од сите страни ми има фатено таа магија. Е па, ако стрипот е магија, тогаш Здружението Мак Стрипови дефинитивно ќе ја споделува и со другите. Како што велат Давор и Здравко, единствено така Македонија ќе стекне вистинска стрип сцена и култура.